На 1 август започна светското првенство во борење за јуниори, кое се одржува во финскиот град Тампере. Впечатливо е тоа што на овој собир на најдобрите младинци во светот нема наши представници. Неофицијално нашите борачи не се во форма и затоа ова светско првенство се прескокнува, а репрезентацијата ќе даде акцент на подготовки за сениорска конкуренција.